Мислев дека Herbalife е каталошка продажба, а тоа е нешто што јас не би сакала да го работам. Ќе го започнеме со првата панелистка и верувам дека многу од вас ќе се препознаат во нејзината приказна, затоа што не зборуваме за некој кој што можеби веднаш ја видел можноста, веднаш сѐ му се допаднало, туку за некој кој што бил 10 години скептик. Имал можност да се сретне неколку пати со понуда за да... Јадранка, 10 години си била, си слушала информации за Herbalife, можеби си била против, можеби само си имала свое мислење. Кажи ми што беше тоа што ти го смени мислењето и што одлучи да влезеш all in? Па јас пред се бев, тоест мислев дека Herbalife е каталошка продажба, а тоа е нешто што јас не би сакала да го работам. Отидов на еден настан, таму видов луѓе кои што имаат пари, имаат слободно време и имаат пасивен приход, што јас како некој што беше сопственик на модно ателие, ако не работам, нема да заработам ништо. Така да, позитивната енергија што ја видов таму и пасивниот приход беа тоа што ме поттикна да се приклучам на оваа компанија. И да го почнеш како што треба. All in. Океј, супер. Одиме на следно прашање.